Почитувани граѓани, еве денес се привршува онаа фарса од лед во место која што ја направи актуелната влада, бидејќи се види дека на крајот од денот тоа ќе биде буквално лед во место. И на денешната седница имаме за разгледување неколку заменик министерски места. Но да тргнеме од областа каде што најчесто зборуваме и сме најчесто критикувани, односно госпоѓата Викторија Аврамовска-Мандик за заменик на министер кој раководи со Министерството за правда. Од CV-то кое што е доставено, не навлегувајќи во другите детали кои што ги има госпоѓата доставено, само можеме да констатираме дека таа станува државен советник во 2022 година, односно пред само неколку месеци, во Судскиот совет на Република Македонија, каде што председателка во дадениот момент беше госпоѓата Павлина Црвенковска. Сега е госпоѓата Дамевска, зашто директно може да се потврди дека директно кадрите од Судскиот совет се имплементираат, односно се пуштаат во министерствата и обратно. Зошто? За да се затвори кругот по однос на заземање стратешки позиции во правосудните органи во однос на именување, назначување, а и провлекување на целокупното правосудство, односно сите постапки да имаат увид во секој момент. Едно, малку ми е симптоматично, вели дека е магистар по правосудство, сето тоа за почит, во декември 2011 година била член во испитна комисија за полагање на нотарски испит при Министерството за правда. Но тоа не ми е толку симптоматично, колку што во 2004 била член во испитна комисија за полагање на правосуден испит при Министерството за правда. А истата во CV-то никаде нема наведено дека има положено правосуден испит. Тоа го зборував и за претходните министри и заменици кои што застанаа на функцијата, а немаа положено правосуден испит. Тоа значи не се соочиле со фактите и проблемите кои што ги тиштат сите вработени во правосудните органи, каде што во најмала рака имаме континуитет на пат на довербата, сето ова од кадри кои што не знаат, односно не се ставиле во функција да полагаат правосуден испит, а овде е симптоматично што истата била и член на испитна комисија за полагање на правосуден испит. Не навлегувајќи на другите компетенции кои што истата ги образлагала, само едно конкретно прашање кое што го прашав, имено за претходните предлози за уставни судии, имавте доставено 3 предлози за трите коалициони партнери, па вчера ни стигна порака дека се доставува нов предлог за уставен судија за уште едно испразнето место. Дали ова ќе биде за новиот коалиционен партнер? Допрва ќе видиме при разгледување и доставување на ваквиот предлог. Но овде не можеме да најдеме некоја забелешка. Зошто? Конкретно, бидејќи и досегашниот заменик министер, господинот Нухио, кој што беше заменик министер во Министерството за правда, исто така беше без положен правосуден испит. Односно, онаа доверба од 3% во правосудството, во судовите и обвинителствата е резултат на кадрите кои што го водат Министерството за правда. Истите ќе кажат дека Министерството за правда не е директно поврзано со судовите и обвинителствата, односно имаме независно судство и обвинителство, меѓутоа, почитувани граѓани, Министерството за правда е органот, односно органот кој што ги воспоставува нормативите на работење, односно предлага закони, донесува закони и одредени уредби, како да овие институции постапуваат. И затоа прашањето е зошто господинот Нухио не бил добар во Министерството за правда, па сега очекуваме дека истиот ќе го оправи секторот во образование. Досега беше заменик министер. Што му фалеше, ако сметате дека досега имавме правна држава и владење на правото, зошто почитуваниот
заменик министер досегашен, ќе биде и во наредната влада како заменик министер, но сега прави трансфер од Министерството за правда, оди во Министерството за образование. Тоа се клучни прашања кои што се поставуваат и кои што потврдуваат дека всушност станува збор за внатре-партиски пазарења на коалиционите партнери. Немаме ништо тука повеќе од суштински промени. Еве, ова е доказ, бидејќи како што ви потенцирав, имаме само трансфер и немаме никаква додадена вредност од новите кадри кои што треба истите да ги заменат. Второ министерство кое што треба да го водат новите заменици на министри е всушност Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Ако досегашното водење на ова министерство беше од кадри со просветни работници, односно професори по физичко образование, сега имаме дополнително кадар кој што се доставува со професор по книжевност, писател и издавач, доктор на науки во областа на книжевноста и така натаму. Со респект за нејзината работа. Меѓутоа, каква е најмалата допирна точка со земјоделие? Најмалата допирна точка со земјоделие. Сепак мора да има барем најмала допирна точка за нешто за кое што се нафаќаат да работат. А секојдневно сме сведоци дека во дадениот момент и по уредбата и правилникот кој што самата влада ги донесе за начинот на распределва на субвенционирање за програмата и уредбата за 2023 година, самата навела дека имаме 50 милиони евра за останат долг за 2019, 20, 21 и 22 година за исплата на директни субвенции на земјоделците. 50 милиони евра. Предложеното кадровско решение треба да ги надмине предизвиците во земјоделието, бидејќи на првата кривина, како што можеме да ја наречеме, кризната состојба која што беше, се испостави дека немаме стокови резерви за пченица. И затоа набавувавме, наместо истите стокови резерви да се надополнат во моменти кога имаме вишок, односно вишок, кога е жетвата, кога се врши жетвата, по соодветна цена на земјоделците да им биде платена, да истите бидат стимулирани, да ги засеат површините и во наредната година, ние немавме стокови резерви. Инфлацијата на прехранбените производи достигна и до 49% инфлација, што представува директен удар врз буџетот на домакинствата и на граѓаните. Во моменти на 300 до 400% зголемување на цената на репроматеријалите, ние овде зборуваме за одлука на влада во однос на уредбата за распределба на средствата и програмата за субвенционирање, каде што за, внимавајте почитувани граѓани, за досегашните средства на исплата, односно сумата и висината на досегашните исплати, се условува со уште неколку други критериуми, кои што дел од нив се неисполнителни, односно се воспоставува систем каде што се уврзува одредена количина на производство по хектар. Но, од овде не се запрашуваат оние кои што ја донеле уредбата. Дали во одредени региони се произведува исто како во други и дали во моменти кога имаме ситуации да нема каде да се предаде производството, во тој момент и да има произведено некое земјоделско стопанство одредени количини, истото ќе не може да го предаде и со тоа нема да може да ги оствари условите за користење на директните субвенции кои што им следуваат. Сето ова е пример дека драстично ќе се намалат корисниците на овие директни исплати на субвенционирање, а со тоа ќе се намали и производството, домашното производство, кое што може да го имаме во многу поголеми количини и размери, и затоа ваквите кадри кои што ни ги нудите, сметам дека не можат да се справат со ситуацијата во која што се ставени, и затоа во ситуација каде што
оние кои што треба да го водат министерството не знаат каде се раѓа пченицата, ако сметаат дека се раѓа на дрво, затоа ќе имаме вакви резултати и во земјоделието. Благодарам. Реплика Миле Талевски.